Битолчанецот Менте Куновски за сите влюбеници во убавата песна снимаше нов музички материјал во убавиот амбиент на хотел-ресторан Шумски Фенери. Се работи за преработки на авторски песни, за чии автори Менте изјави дека им е многу благодарен. Преработките се во тамбурашки стил, изведувани од врвни музичари, односно членовите на групата Канцона од Скопје. Се работи за Дарко Златковиќ, хармоника, Александар Зенковски, гитара, Александар Поповски, виолина. Во овој проект учествува и Боби Цветковски контрабас, Илија Димовски мандола и Ташко Грујовски тамбура, и микс и мастеринг. Оваа музичка приказна се снимаше со екипата на Box Studio. Сакам да изразам посебна благодарност до сите кои се работуваа со мене на овој проект. Покрај ова можам да најавам промоција на песна за Божикните празници, но повеќе информации ќе имаме тогаш, ни изјави Куновски. Во 2019-тата со деби синглот «Празен календар», на кој се работуваше со Никола Мицевски и Борче Нечовски, ја најави својата соло кариера. Со неговите песни докажува дека новие наши простори има капацитет да се создаде квалитетна модерна фолк музика.